Значи, на терените на тенискиот клуб Топ Спин и на тенискиот клуб Прилеп, од Прилеп, денеска во организација на Федерација на училишен спорт на Република Македонија и Сојузот на училишен спорт на општина Прилеп, со поддршка на локалната самоуправа, се одржува државното првенство во тенис за основните училишта. Имаме тука гости од Битола, од Ранковце, од Штип, нормално од градот домаќин Прилеп, од Скопје. Имаме во две категории се поделени учесниците, односно машка и женска категорија за шесто и седмо оделение и за осмо и девето оделение. Победниците во сите овие категории ќе бидат наградени со пехари и дипломи од Федерација на училишен спорт, а најдобрите двајца одат на училишните кампови кои што ги организира Федерацијата на училишен спорт и Агенцијата за млади и спорт во Охрид, традиционално секоја година. Инаку сега да искористам оваа прилика да се заблагодарам на двата клуба кои што се поддржувачи на оваа наша манифестација и на локалната самоуправа и градоначалникот Маријан Ристевски. Денес дојдовме да го поздравиме државното првенство во тенис во организација на училишниот спорт на Прилеп и Република Македонија. Имаме тенисери, деца од основни училишта од цела Македонија. Се надевам дека ќе послужи времето да се одвиваат овие натпревари, иако не е многу наклонето. Меѓутоа, локалната самоуправа и понатаму ќе го поддржува тенисот и другите спортови на ниво на општина Прилеп и училишниот спорт, а дел од таа програма е и ова државно првенство во тенис. Се надевам дека има доста млади таленти тенисери од градот и Република Македонија и во блиска иднина некои од овие деца ќе можеме да увидиме на оние светски натпреварувања во тенис. Да напоменам и тоа дека локалната самоуправа заедно со Агенцијата за млади спорт и владата на Република Македонија инвестираше доста во изградба на спортска инфраструктура, посебно на тениски терени. Изграден беше прекрасен тениски терен во дворното место на Основното училиште Гоце Делчев, исто така во гимназијата Мирче Ацев. Нема тука да престанеме, ќе ова година или почетокот на наредната година ќе започне изградба на еден преубав спортски комплекс со спортски терени, позади Основното училиште Рамполевката и секако не само со пари од средства од буџетот на локалната и владата за изграда на вакви тениски терени, туку исто така секогаш ги поддржуваме и приватните иницијативи во изградба на тениски терени, а ги има доста во градот и неговата околина. Што значи, со ваква инфраструктура за тенис, се надам дека ќе има и подобра иднина во тенисот и Прилеп и Република Македонија. На Сојузот на училишен спорт на општина Прилеп. Убав ден, иако времето не е многу наклонето, меѓутоа сепак можам да кажам дека е наклонето, имајќи информации и со изградба на нови тениски игралишта, меѓутоа и со поддршка на сите млади таленти во тенис, па се надевам. Понапред оди, понапред.